Струмичките пензионери бараат линеарно покачување на пензиите наместо најавеното покачување од 6%, сега во месец септември. Велат дека пензиите се многу ниски и тешко е да се обстане. Утврдување на минималната пензија со закон е една од целите на новоформираната работна група која денес ги започна активностите поврзани со проблемите на пензионерите. Скоро секојдневно во повеќе градови низ земјава незадоволни пензионери одржуваат протести со кои го искажуваат своето незадоволство од минималните пензии и бараат линеарно покачување на пензиите од 3500 динари за сите. Најверојатно ќе има покачување на пензиите за 6,8%, дали? Па не слагам, јас сакам прво да изедначат, посенто па нека делят процентално. Оти, ако не изедначат, нема управије. 3000 или 2000 или на сите нека дадат линеарно, зашо? Согласувате ли со? По моје не е доволно. Мојо татко, да кажеме, мојо родител работеше во бетон. Тоа беше за време Југославија, 11-то градилиште, бетон, работеше, он е платјал давачки 70% на државата, а сега зима 11-12 илјади пензија. Значи, на тај труд, на таа мака, што он тие пари што е платјал, тие са малко пари. Јас сам од село, одражувам, а това е минимално, најминимално. Они се качеја 80% платата, а на нас 6,5%. Јас сам пензионер, 4 години, ама това не е значи не е законски направено. Немам пари фондо. Јас сакам. Јас сум со 11, али не верувам. Немам ја. Прошо ме закиснеат, сека закиснеат. Друг е уште повеќе. От ние са нам свел на пензи или држава на пензионери или на оно на фонду, што сме 500 000 има на фонду, ако не земе заем, таа дупка голема. Не верувам да ќе земе. Прашањата кои се однесуваат на пензионерскиот стандард ќе ги решаваат представници на Министерствата за труд и социјална политика и за финансии, од кабинетот на вице-премиерот за економски прашања, од пензиско и инвалидско осигурување, од Сојузот на пензионери, Агенција за супервизија на капитално финансирано пензиско осигурување и приватните пензиски друштва. Ке се работи на измени или на ново законско решение за пензиското и инвалидското осигурување, за минимална пензија и социјални мерки за пензионерите со ниски пензии.